Во студентскиот дом организираме една едукативна работилница на тема «Опасностите од дрогата за младите луѓе». Истата ја организираме во соработка со стручниот тим на секторот за внатрешни работи Битола. Како што ни е општо познато, дрогата се повеќе навлегува помеѓу младите луѓе и истата го уништува како нивниот живот, така и животот на нивните најблиски. Целта ни е да им се укаже на младите за опасностите, последиците и казните кои следуваат од недозволено производство, трговија, користење и овозможување на користење на дрогата. Значи, тоа е казниво дело кое според Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, за користење се казнува против Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, за управување со моторно возило под дејство на дрога и според кривичниот законник, значи член 215 и 216, казна затвор по 215 до 10 години и по член 216 до 5 години казна затвор. Накратко ќе кажам за присуството на дрогата кај студентите и воопшто младите луѓе. Добро е што се организираат вакви предавања во врска со дрогата, каде што може да се едуцираме, за тоа да не подпаднеме под нејзина замка или да ги спасиме оние кои што веќе биле навлечени на дрога. Но најважно е да се каже дека доколку приметиме нешто сомнително, да се обратиме најпрво кај стручните служби, каде што би добиле благовремена и стручна помош. Задоволни сме што во текот на целата година имаме такви предавања и презентации, бидејќи на тој начин ја подигаме свеста и учиме за превенција од таквите ситуации и знаеме каде и на кого да се обратиме кога доаѓаме во допир со такви случаи.